Различни кражби на повеќе локации се случиле во изминатите денови во Полошкиот регион. Како што информира полицијата, од куќа во Јажинцем, разбойници украле златен накид во вредност од околу 3000 евра, пошто незабележани од никого ја напуштиле куќата. Крадци провалиле и во црквата Свети Недела во Теново, откако насилно ја отвориле влезната врата и од масата за доброволни прилози на верниците одзеле околу 1000 денари. Вчера попладне пак, 17-годишник, движејќи се по улицата Љуботенска во Тетово, бил пресретнат од лице кое му барало пари. Откако малолетникот му се спротиставил и му кажал дека нема пари, тој заканувајќи му се со нож во раката, од џебот во панталоните му го одзел мобилниот телефон и избегал. Случајот подоцна бил пријавен и се работи на пронаоѓање на сторителот, чиј идентитет веќе познат на полицијата. СВР информира и за сообраќајна несреќа на регионалниот пат Тетово-Барвеница. Вчера вечер околу 22 часот и 30 минути се судриле две патнички возила со тетовски регистарски ознаки. Во несреќата еден од возачите се задобил со телесни повреди, пошто со друго возило бил пренесен и задржан во Тетовската клиничка болница. Материјалната штета е процената на близу 70 000 денари, а причина за истата првично е неправилно вршење действие.